Ангела Стојанова, ученичка во Средно општинско образование, гимназија Славчо Стојменски, Штип. Не научивме, нели? А нема ништо, зар не? Си ја браните татковината од далечини, од запад. Зар вредно е да зборувам, ил видено ни е веќе се, и од виденото наравучение не вадиме, па зборуваме напразно. И за мене ќе кажете, ова е веќе видено? Но имам и нешто друго да ви кажам. Кога робството си замина, кога се ослободи народе, тебе те снемува, ту гроб стануваш. Се ударате в гради, а кога е тешко во лажен мир, живеете. Мртвите ни дадоа време да го живееме, а сега нашето време завршува. Сега сме победници, станавме наши робови. Гниеме во минатото, ја презираме сегашноста, а приредуваме и предвидуваме бизерна иднина. Ја пуштаме да си оди, чиниш неважна е. Сега сме секој за себе, месојади, предатори, изроди, а знаевте да викате, сите викавте. Тврдевте ќе биде по-добро, повторувавте лаги, по-добро е. Дал тоа добро некогаш го видовме? Да? Видовме раце расширени за збогу, не за добре дојде, скршени срца, залудно потрошени мисли за еднината и полн плакар недоносени обувки. Видовме празни градинки, празни училишта, празни факултети, празни работни места, а работа за никого нема. Или има за најблиските. Олицетворение сме на тугите алчности. Пати ти, народе, во калја измети, на оние кои шпиуни туги биле, оние кои брат брата убиле, чини штоа ти е казната вековна. А оние, кои аджаба смрт или слобода извикувале, аманет! И сега сите одете печете плескавици, да кажете, еј, добро е, а по-добро сме, тука сме. Дал по-добар ти е студениот дом, ил топлата сарма во домот на мама? Сакате комплексни зборови? Свој самопродадени квази евро прифатени патриоти? Сакате уште вакви фрази? Наши, ваши, нивни, а туѓа судба нам ни кројат. Сарем преголема е љубов на родител кон дете со безброј пати повторувана фраза: сине, само надвор, тука леп нема. Пуа рам да ви е на лагите! Не постои живо битие на планетава кое функционира надвор од своето јато, глутница, што велат, раздели па владеј, уништи па изгради ако можеш по-добро. Демократија! Зар не знаете дека е владење најза народот, не дадено од народот? Бевме ли сериозни кога го сватифме како анархија? Чинам крајно сериозни. Додека баравме виновници, самите станавме виновници. Половина од нас треба да одговараат за предавство. Каква ли половина сите ќе одговараме за предавство? Да не дозволиме да не снема, да менуваме тука, не таму. Па натерајте се да размислувате европски, кога сакате Европа да е овде, донесете ја. Да дојде таа овде, не ние да одиме кај неа. Задржете ни ја на младоста каде што припаѓа. Кој ли барате да ве сожали кога и сами не се жалиме? Го испуштаме најмилото ни. Од кога станавме горди да не газат? За каде сме? Зар ништожност одаваме пред други? Пред оние кои кама одамна ни имаат збиено в грб? Безвредна е болката? За каде сме, народе? Слушате дипломати, маргинални доктори, делегати, политиканти? Знаеме за какви вредности талкаме? Ил ќе ни треба Вергили за војднина? Одалеку доаѓаш? Да. И како се живее таму? За оној кој што знае да живее, убаво и тука. Ви благодарам.